Ситуацијата во Македонија не е многу розова, за да може секој од граѓаните за престојните празници си дозволи новогодишна и божикна трпеза. Вака тврдат од Банката за храна на Македонија, кои на стотина социјално загрозени семејства во Струмица со посредство на општината и Организацијата на жени доделија празнични пакети со храна. Речиси 2 тона храна беа доделени на струмичани кои немаат никакви примања освен социјалната помош. Дека ово се 22-тиот тон храна, бидејќи денес ќе поделиме над околу 100 пакети на социјално загрозени фамилии во Струмица и околината. Благодарност до самата општина која што веќе најде за сходна веќе 5-та година јубилејна, да речем, да ја поддржува Банката за храна и Организацијата на жени. Во идниот период ќе направиме еден мал напор да овој начин не биде само еднаш во годината или 2 пати, заедно со локалната власт, со големо разбирање, се надам ќе не идеме од нивната страна, да го направиме како систем. Во Македонија, според Банката за храна, околу 22.000 семејства или околу 80.000 жители живеат под прагот на сиромаштијата. Според Христов, треба да се најде системско решение за да им се помага на оваа категорија граѓани. Да ги задействуваме народните коини и да створиме еден посебен систем кој содействува во Македонија, да им се помага на овој категорија на граѓани. Оти ова е само еден ден, ќе трае 5, 10, 15 дена пакетот. Меѓутоа, нашата заложба заедничка на владата на чело со премиерот е да креираме посебен систем кој што во секој случај ќе користи на социјално загрозените фамилии. Иако морам да спомнам дека Општина Струмица е првата локална самоуправа во земјава што во својот буџет планира средства за прехранбени пакети за социјално загрозени семејства преку Банката за храна. Овој пример најверојатно ќе го следат и општините Центар, Арачиново, Кавадарци, Кочани и Куманово.